4,5-годишно дете од гостиварско Чегране завршило на клиниката за детски болести, откако испило неколку апчиња против болки. Детето повраќало и имало неконтролирано движење. Во моментот е во стабилна состојба и ќе остане до крајот на неделата на болничко лекување, изјави доктор Реџеп Мемеди од Клиниката за детски болести. Инцидентот се случил додека мајката била на работа. Детето било оставено кај бабата и дедото. Во еден момент, поради невнимание, дошло до таблетите кои биле оставени на лесно достапно место и ги проголтало. Лесно пореметена свест, реагирало на дразби, немало некои други посериозни знаци. Повраќало, во повратените маси добивме податок дека имало беличасти трагови, најверојатно може таблети, али општата состојба моментално е стабилна, без посериозни знаци за ризик. Мемеди за Канал 5 објасни дека ова е многу честа и загрижувачка состојба, кога скоро секој втор ден во неделата имаат пациенти кои се затруле со лекови од членови на нивното семејство, а лековите биле на достапни места за децата. Најчесто станува збор за мали деца, кои често лековите ги мешаат со бомбони. За жал, често имаме деца со интоксикација со медикаменти. Да не кажам, секој втор ден или трет ден, така што, еве, пораката е до сите родители, семејства да пазат каде ги чуваат своите, мислам, лекарства, да не бират достапни за деца, пошто навистина имаме се почесто случаеви на деца кои имаат интоксикација со разноразни лекарства. Од Клиниката за детски болести со апел до семејствата да бидат на недостапно место ставени и средствата со хемикалии кои се користат за чистење и се високотоксични, бидејќи имаат труење кај деца и со овие средства.